Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз ја прашува власта на Груевски дали само во временската прогноза ќе гледа спас за загадувањето на воздухот, додека здравјето на луѓето се влошува, а болниците се полнат. Владата најпрво донесе алиби мерки, само за да представи дека нешто се прави. Потоа се надеваше дека временските прилики ќе го намалат загадувањето и со тоа да се стекне впечаток дека имале ефект незините алиби мерки. На крајот владата на брзина ги укина овие мерки, ама загадувањето остана. Укажуваме на сериозните последици од неодговорниот однос на властите и порачуваме дека за ескалацијата на здравствената состојба на луѓето, поради изголеменото загадување, дополнително во период на грип и вируси, ќе ја сноси токму владата, која што не презема буквално ништо. Само Скопјани деновиве дишат 5 до 10 пати по загаден воздух од дозволените концентрации на загадувачки материи, алармадни состојби се регистрирани и во други градови, особено во Тетово, кој убедливо најзагаден град во Македонија. Максимално дозволените концентрации на така наречените PM10 честици во воздухот се 50 микрограми на метар кубен. Во последниот месец дена, ова загадување не било под максимално дозволената граница. Според податоците од мерните станици на Министерството за животна средина, пред 3 дена, кога било двојно намалено загадувањето, концентрациите на овие PM10 честици биле 5 пати повисоки од дозволените концентрации. Од 100 до 250 микрограми на кубен метар. Ден предходно, во средната вредност биле, замислете, до 450 килограми на кубен метар. До 9 пати поголемо загадување од максимално толерантните граници по здравјето на луѓето. Ние тука имам извадено некои показатели. Црвената линија означува максимално дозволената концентрација на овие PM10 честици. Таа е 50 микрограми на метар кубен. Еве ги предходната недела и таа пред незе во Скопскиот регион. Гледате дека речиси во ниеден момент ова загадување не паѓа под дозволеното, напротив е многу поголемо од максимално дозволеното. Ова се оние 4 дена, 28, 29, 30 и 31 декември, кога владата ги укине, односно ги прогласи за непотребни мерките кои што предходно самата ги уведе. И овие графици кажуваат дека и во тие 4 дена загадувањето било многу поголемо од максимално дозволеното. Имаме уште еден график, ова се сушност 4 графици за неделно загадување во Тетово. Ова се фактички го покажуваат претходниот месец како се движело загадувањето во Тетово, кој што е најзагаден град во Република Македонија. Ќе видите дека енормно е покачено, односно многу повеќе од максимално дозволените граници. И покрај ова, објаснувањето од владата зошто нема мерки за заштита на населението е бидејќи во некои денови загадувањето било намалено. Па Министерството за животна средина и власта на Груевски им препорачуваат на граѓаните помалку да се изложуваат на отворено. Значи, седете дома. Тоа ли е мерката на владата на Груевски, која што освен што ја држи земјата во изолација, сега ќе ги држи во домашни изолации граѓаните на Република Македонија, откако со своите катастрофални политики допринесува за состојбата со загадениот амбиентален воздух. Пилите на Коце Трајановски со голија десетици паркови во Скопје, за споменици и катни гараши. Паркот спротив хотелот Бристол, за административна зграда. Паркот пред домот на Арама. Паркот жена борец за поставување споменици. Паркот пред кит за катна гаража. Паркот за собранието на Република Македонија за катна гаража. Паркот за главната пошта за барок на катна гаража. Двете зелени парцели околу площадот Македонија за хотел. Владата дозволи увоз на стари автомобили од кои Европа се чисти, токму за да ги заштити своите граѓани и поставија споменици, згради и камен каде стигна, со што се наруши природната циркулација на воздухот. СДСМ веќе со години укажува на штетните политики на власта на Груевски, што резултира со оваквата состојба со енемното загадување. Мерењето на загаденоста мора да се спроведува редовно и низ цела држава. Например, во 2005 година работеа и мерните станици Битола 2, Велес 1, Велес 2, Куманово, Кавадарци, Кочани. Зошто овие станици денес не работат?
Сега СДС бара власта итно да ги стави во функција мерните станици секаден из државата и во меѓувреме да донесе итни справедливи мерки за заштита на здравјето на граѓаните. Повелете ако имате прашања. Ако не ви благодарам.